Почитувани, добре дојдовте во најновото издание на Профил. Во денешната епизода, животната приказна на познатиот фудбалер од Охрид Гоце Толески. Јас сум Ристе Нејковски и ве поканувам во следните 50 на минути да останете со О2 телевизија и да ја проследите приказната на Гоце Толески. Гоце Толески е познато фудбалско име од Охрид кој ни својата богата и успешна кариера настапувал низ повеќе фудбалски клубови како од нашата земја, така и од Германија и Чешка. Својата кариера ја започнува во фудбалскиот клуб Охрид, а потоа и во Караорман од Струга за 1999 година да направи трансфер во Тиквеш од Кавадарци. Веќе следната 2000 година својата кариера ја продолжува во Кичевски Напредок, а потоа следат Работнички и Ренова. Во 2007 година почнува да ја гради својата интернационална кариера, а прв клуб му е германскиот Бурхаузен. Истата 2007 година прави трансфер во чешкиот клуб Мост, каде со добрите игри во првиот дел од сезоната си обезбедува трансфер во Славија Прага, со која ја освојува титулата во чешкото првенство. Истата година е прогласен и за најдобар странски играч во лигата. После Славија Прага, клубовите за кои настапува Толески се Сигма Оломуц, Ренова, Млада Болеслав, за да својата богата кариера ја заврши во клубот од каде и започнал Охрид. Толески во моментов ја извршува улогата на главен тренер и регионален координатор на фудбалските паралелки од Спортската академија на Фудбалската федерација на Македонија. Животната приказна на Гоце Толески одблиску во Профил. Се најпрво ти се заблагодарам што одвои дел од твоето слободно време, што прифати да бидеш дел од емисијата Профил во наредните неколку минути. Гледачите на О2 телевизија ќе имаат можност да дознаат нешто повеќе за твојата кариера, иако, кажав, станува збор за едно познато фудбалско име од Охрид. Еве, се наоѓаме тука на градскиот стадион Билјанин Извори, каде што ти ги направи твоите први чекори со фудбалската топка. Фала Ристе првин за поканата. Да, овдека во Охрид, мојот роден град, ги направи првите чекори. Поточно на овај позади теренов помошен, со тогашниот тренер Ацо Гавриловски, на кого му ја должам, дел од мојата кариера, како да речам. Така тој е тоа што те воведе во светот на фудбал. Да, и искрено многу, многу стручен човек од сферата на фудбалот, стар, искусен, не научи на култура, на и на основните работи во фудбалската игра. Така. Сега седејќи тука овдека, разговарајќи, пресеќавајќи се на првиот момент кога излезе од овдека од трибините, какво беше чувството тогаш? Па нормално, многу млад, играјки за пионери, кадети, младинци, не ги имавме условиве како што се сега, терен со вештачка трева, главниот терен, да влеземе на главниот терен, беше најголема наша желба тогаш. Сеќавањата одлични, одлични, нормално, со трема на почетоците, меѓутоа желбата за фудбал беше најголема и тоа победи и тремата и другите пропратни работи, немањето услови и тие работи за понатамошен напредок во мојата кариера. Кој беше твојот, се сеќаваш, кој беше твојот прв настап веќе за првата екипа на Охрид? Ристе, не знам, не се сеќавам точно кога беше, не можам да се присетам, мислам дека тука беше на овој терен беше, мислам дека против Алумина игравме, тогаш втора лига на Македонија. Так. Тренер беше Драган Бочески, да, тогаш мислам беше. Так. После тоа веќе после неколку години поминати во Охрид, ти веќе го правиш и својот прв прелаз во друг клуб, чинам во Кавадарци Тиквеш. Не. Значи година и пол така мислам дека настапував за Охрид тогаш за сениорскиот тим, иначе младински, пионерски, кога што кажам, да, сите категории. Потоа тука во најголемиот ривал на Охрид тогаш е на ФК Караорман. Жалосно што сега и двата клуба се на најниски можни ранки. Потоа од фудбалскиот клуб Караорман премина во Тиквеш. Од Тиквеш во Напредок, од Напредок во Работнички и од Работнички во Ренова, па во Германија, па во Чешка. Так. Ќе зборуваме малце за фудбалските години, како што кажа, од Тиквеш па во Ренова,
и одиме со твојот прв трансфер во Германија, во Бургхаузен. Во Бургхаузен, да. Како се случи тоа? Настапував за работнички, освоивме две шампионски титули, имав голема желба да настапувам во странство. Како што реков, стално желбата за напредок, за играње фудбал ми била најголема. Не сум го гледал никогаш, може би покасно, сум го гледал, но помалце финансискиот дел на фудбалската игра. Од работнички преминав во Ренова, каде имав една успешна, многу добра сезона. Ренова беше тогаш млад клуб во македонскиот фудбал. Се бореше за обстанок во првата лига, имав одлична сезона, мислам, чинам дека 23-24 гола постигна во една година. Ми се јави некој дечко што работел како менаджер во Германија, ме замоли дали може да појдам на проба. Појдов таму во Бургхаузен, втора Бундеслига, успешна беше пробата, се заврши целата работа и така почна мојата интернационална кариера. Така. Тоа чинам беше негде 2007-2006 година. 2006-та, така. Поточно. Веќе во 2007-та преминав во Чешка, во Мост. Така. Јас, подготовувајќи се за разговорот, преварувајќи на интернет, најдов едно видео од Бургхаузен против Унтерахинг утакмица, каде што ти постигна еден гол и две асистенции, чинам така беше. Ајде нешто за... Да, обстанок... Исто во Бургхаузен, екипата се бореше за обстанок во втората Бундеслига. За мене беше тоа нова средина, одлични услови за работа, одлична медиумска покриеност, дури можам да кажам да по-добро и од Бундеслигата беше таа втора Бундеслига, тогаш покриена медиумски. За мене беше нешто ново, меѓутоа кога видов сварно голем мотив за работа, за понатамошен напредок. Една од првите утакмици, мисла, чинам, беше таа тогаш со Унтерахинг, победивме 5-2. Одлична утакмица, влегов од клупата, зашто се уште нов нема, мислам дека една недела бев во Германија. Влегов од клупата и беше супер деби за мене. Веќе почна и медиумите да пишат во Германија за мене, така да се слушна за прв пат во Германија за мене. Так. Германците важат за еден таков љубители на фудбалот, фанатици, што би рекле. Како беше да се игра пред преполни трибини, она чувство на... Реков, за мене беше сосем ново, зашто знаете, ситуацијата и ден-денес во македонскиот фудбал, мака мач и основна болка на македонскиот фудбал е немање гледачи. Знаете дека фудбалот се игра за публика. За мене беше тоа сосем нешто ново таму, одлично чувство да се игра пред преполни трибини, луѓето те поздравуваат, значи за прв пат, можда во мојата фудбалска кариера се осетив како вистински фудбалер. Так. На дечи на сите страни ти бараат автограми, значи нешто сосема ново за мене. Меѓутоа во секој случај огромен мотив за работа и одлично чувство. Так. После Унтерахинг, после Бургхаузен беше преминувањето во Чешка, како што рече, во клубот Мост. Ваних Мост. Так. Од градот Мост. Како се случи тоа? Мислам дека Бургхаузен тогаш испадна, не успеавме да обезбедиме обстанок во втора Бундеслига. Се смена таму раководството на клубот, се смена тренерот. Има голема желба да останам, меѓутоа јас како што кажав, целта ми беше напредок во кариерата. Добрите игри ги следеле таму, зашто многу е лесно во Германија и многу е тешко од Македонија. Меѓутоа, од Германија или од Чешка, многу лесно е, так, ако барем малце нешто има во тебе, да го видат луѓето и понатака во еден одличен правец да ти проложи кариерата. Го виделе некои луѓе, ми се јавија, ме замолија исто дали може да одам на преговори во Чешка, прифатив. Отидов во Мос, подпишав договор и кариерата проложи во Чешка моја. Так, најголем дел од твојата кариера е поврзан со Чешка. Да, и најголемите успеси. И најголемите успеси. Так, еден од нив е и кога во Славија Прага беше прогласен за најдобар странски играч. Да. Тоа беше на полусезона кога ти на 11 надпревари, чинам 3 гола постигна во една полусезона, како беше? Тоа беше 2007, значи бев прогласен за најдобар странец во 2007 година. Од 2007 година преминав во Мост од Бургхаузен,
Имав одлична полусезона во МОС, бев прв голгетер на тимот и прв голгетер во лигата на полусезона, со 8 постигнати голови. И тогаш почна големиот интерес од големите клубови, во Чешка, како во Чешка, така и во Германија. Имав огромен број на понуди. Се одлучив за Славија Прага, зашто во тој момент Славија настапуваше во Лигата на шампионите. Стал, како што кажав, неколку пати напоменав, напредокот ми беше најбитен и желбата да играм за голем клуб. Се одлучив во тој момент, мислам дека не погрешив, и ако која ќе си направам ретроспектива, некојаш ќе се замисли за некои работи што си ги направил, меѓутоа човек никојаш не треба да се враќа назад. Задоволен сум од тоа што сум подпишал во Славија. 2008 година Славија, како што реков, играше Лига шампиони и беше на прагот на полусезона, беше прва и беше на прагот после 12 години да освои шампионска титула. Тоа ми беше мотивот за да преминам таму. Преминав во Славија, освоивме шампионска титула, игравме Лига шампиони, 2 години бев таму. Најубавиот дел од мојата кариера го поминав таму во Славија Прага. Да. Еден клуб со богат европско реноме. Да. Професионален клуб, значи клуб на многу високо ниво. Сварно не може да се направи споредба од клубовите што сум играл предходно со Славија Прага, сварно. Так. После Славија Прага еден период заиграна позајмица во уште еден клуб во Чешка пред самиот тој крај во Чешка. Да, после Славија Прага на 6 месеци бев одстапен. Во Славија Прага имаше многу голема конкуренција. Само за пример да кажам дека во првите 11 мина игра еден шпиц на мојата позиција, значи напаѓач. Во клубот по професионален договор во прва екипа бевме 9 такви, значи играше само еден. Имаше огромна конкуренција. Иако тренерот немаше желба, јас одлучив сам, можда погрешно, пак ќе речам, можда не, одлучив додам на позајмица во Олумут, кој беа најупорни, значи ми се уваја и во 2 на полнок, така, по 3 на полнок да подпишам таму на позајмица. Отидов таму на 6 месеци, накрај се покажа тоа како неправилен мој чекор, меѓутоа реков, никогаш не желам за потезите што сум ги направил, зашто можело да биде и многу полошо. Сепак, играњето во такви клубови сигурно е чест и привилегија за еден фудбалер, како ставам. Како не, Ристе, како не. Играње, значи, во Чешка сите клубови се на високо ниво. Може би ги издвоил Спарта и Славија и Плзен моментално, Викторија Плзен. Тие веќе се на европско ниво, така, и се трудат секоја година да се надпреваруваат во Лига на шампиони и напредуваат како клубови и се држат со големите европски, во чекор се со големите европски, така, клубови, меѓутоа и малите клубови што се имаат одлични услови за работа, плаќаат многу пари за договори, имаат сите услови што би ги побарал модерниот фудбал. Од терени со вештачка треба по 4-5 терени, од терени со голем број на публика, од спа центри за рехабилитација и сите тие работи, теретани, фитнес центри. Така, се оно што е потребно за фудбалер да се развива, но и за еден фудбалски клуб да се развива. Да. После Чешка веќе следуваше и твое враќање тука во Македонија повторно. Да, се вратив тука во Македонија. Газдата од Ренова беше многу упорен исто да се вратам. Имав неуспешна полусезона во Олумовц. Одлучив да се вратам тука. Ми се роди мало синче, можда и тоа беше поводот да се вратам тука. Се врати во Ренова. Меѓутоа, знаеш, како што викаат, човек лесно се учи од полошо на подобро. Меѓутоа, од подобро, кога ќе се вратиш на положо, на полошо, веќе ги немаш тие мотиви за игра. И се вратив во Ренова, одиграв тука полусезона. Решив дека ќе играм или надвор, или ќе завршам со фудбалската кариера. Се вратив уште полусезона после Ренова, се вратив уште полусезона во Млада Болеслав. Имав одлична полусезона таму.
ми нудеа нов договор, меѓутоа како што кажам, фамилијата, така, така, тогаш ми беше во на прво место, одлучив да се вратам тука и завршив со фудбалската кариера. Така. Пред самиот крај на фудбалската кариера се врати повторно тука каде што почна во Охрид. Да, се вратив во Охрид, да потпишав тука пристапница да помогнам, тогаш Охрид мислам играше во втора лига. Со своето искуство мислам дека на почетоците помогве и со тренинзи, и со организација, меѓутоа, како што реков, тешко одеше таа работа и одлучив да ставам крај на сето тоа. Тоа беше, чинам, 2000... Која година беше? 2011. 2011 мислам дека беше. Така, тогаш веќе Охрид една сезона премина во прва лига, но потоа знаеме какви проблеми го снајдоа клубот. Да, се пласира во прва лига, во секој случај успех, меѓутоа, доколку нема организација, доколку нема стручност во работа, доколку нема овие работи што предходно ги правевме муабет, што ги следат овие трендови, што ги следат сите клубови што се од странство, нема успех, би рекол. Мора да се направи една стратегија, да се направат услови, да се работи со млади категории, потоа да очекуваш нешто како успех. Да. На почетокот ги спомна дека жалосно е што Охрид и Караорман, градови Охрид и Струга, градови од кои што произлегле многу фудбалери, точно е кеве, ти, па Данчо Целески, Джевде Чајновски, Цвете Делиовски и ред други ги спомна. Како е тоа? Мислам дека за Охрид заслужува да има... Жалосно е, Ристо, стварно жалосно. Мене како фудбалер, значи можда нас како фудбалери, како спортски работници, можда ни е најмногу мака, што тоа во моментов е така. Не само во Охрид и Струга, да го земиме регионов на 70-80 километри, Битола, Ресен, Охрид, Струга, значи нема фудбалски клуб каде овие дечиња со кои работиме сега во академија би ги пратиле потоа, би се развивале. Так. Значи жалосно, стварно е жалосно, меѓутоа се прави некоја стратегија во фудбалска федерација, ево се отвори академиите, да се надеваме дека во понатамош во иднина дека ќе биде се тоа подобро. Така. Како што кажа, не само Охрид и Струга, жалосно е што и еден Пелистер клуб кој важи за катастрофално ниво, значи на катастрофално ниво. Фудбалот моментално на катастрофално ниво, моментално нешто во Скопје, Вардар, така. Вардар работнички, Вардар професионално Шкендија во Тетово, значи зборувам за тоа како професионално треба да се понаша еден клуб и клуб кој после тоа би очекувал некаков успех. Така. Освен клубската кариера, тука морам да ја спомнам и репрезентативната кариера, играњето за Македонија. Ајде нешто за тоа поглавје. Голема чест е, Ристо, да се настапува, тоа е посебно чувство, голема чест е да се настапува за боите на државен грб, за репрезентација, значи тоа чувство која си таму и која ќе ја слушнеш химната, значи буди посебен мотив за игра. Страшно чувство би рекол. Имам 20 настапи за репрезентација, еден гол против Хрватска. Реков да не се навраќаме сега наназад пак на позитивни и негативни работи што се дешавало, што се дешавале. Мислам дека можда можеше многу поиќе да пружам за државата, за фудбалската репрезентација на Македонија. Не беа тогаш поставени работите како што треба на организацијско ниво. Меѓутоа, тоа е тоа, 20 настапи за репрезентација, сум давал стално максимум, никогаш не сум се штедел, на секој повик кој ќе ме повикале сум одговарал, прв сум бил таму. Сепак, како што кажа, тогаш биле може би поинаку поставени работите, за разлика од сега, но чинам дека тогаш некако поголем успех имаше Македонија, за разлика од ова сега, на најниско ниво што сме. Баш поради тоа, Ристе, значи порано имаше да не испадни сега, да не испадни правам некоја споредба или се бара некоја либи. Имаше тогаш добри играчи што играа во квалитетни европски клубови. Меѓутоа работите во тогашната фудбалска репрезентација, моје мислење пак ќе кажам да не ме свати некој погрешно, так, дека беа поставени на погрешно, беа на пониско ниво, значи организацијски план, начинот на патувања на репрезентативците, значи еден Горан Пандев
вие го повикувате во репрезентација да лета преку 4-5 града, ќе дојде тој тука, како ќе го дај максимум. Значи, фудбалската игра, реков, клубовите на највисоко ниво работа, значи го гледаат секој детал. Сум играл и против Англија, на средбата во Саутемптон 2-2 игра. Така, историска. Од почеток, значи 70 минути игра во првата постава, значи самата споредба што си ја правевме таму, сега далеко е да се споредуваме со Англија, меѓутоа и со помалите репрезентации, организацијски гледано бевме на катастрофално ниво и баш поради тоа немавме направено поголем успех како на пример пласман на европско или на светско првенство или освен така некои помали резултати со репрезентации од посилни репрезентации. Сега е ситуацијата обратна. Направена е некоја стратегија во фудбалска федерација, се работи нешто, се работи со младински категории, ево се градат терени низ Македонија, значи меѓутоа мислам дека моментално немаме доволен број на фонд на квалитетни играчи кои би играле во европски силни клубови, би се надпреварувале на високо ниво и после во македонската репрезентација да одиграат на високо ниво. Низ сиве овие години, било клубска, било репрезентативна кариера, си играл против едни од светските фудбалери. Кој вака ти оставил некој поголем впечаток од тие? Си соработувал со многу познати тренерски имиња? Како не. И во репрезентација сум играл против познати фудбалски имиња, како во, реков, како во репрезентација, така и во клубовите кај што играв. Па не знам кој би издвоил. Можда би го издвоил Владимир Шмицер, што играше со мене во Славија. 8 години беше член на Ливерпул. Так. Освои Лига на шампиони. Да, од мојот почеток во Славија Прага многу ми помагаше, зашто не знам добро да зборувам чешки. Со него контактирав, секој контакт ми беше преку него, значи на англиски зборувавме, ми помогна многу. А морам да кажам дека и како човек и како фудбалер ми има оставено најголем впечаток во мојата фудбалска кариера. Значи страшен играч, меѓутоа и како човек. Так. Сега сите овие поминати години, твоето искуство ти денеска им го пренесуваш, како што спомнавме, на младите категории. Па еден нешто околу тоа, спомнав и претходно дека таа веќе е направена некоја стратегија. Можеме ли да одиме чекор напред преку овие фудбалски академии? Јас сум убеден во тоа дека доколку продолжи овај тренд на фудбалската федерација, имаме огромна поддршка од нив. Реков, се направи една стратегија со фудбалска академија, со правење на детските лиги во цела Македонија, градење на терените со вештачка трева во 8-9 градови, мислам, во Македонија се направени услови за работа. Јас ја сакам таа работа, значи цел живот сум, не знам што би работел друго да не би работел во фудбалот. Кога завршив со кариерата како играч, веднаш ги положив двете лиценци што се потребни за работа со млади категории и се посветив на таа работа. Се отвори можност тука со дисперзираната паралелка, работиме, реков, имаме одлични услови. Им пренесувам тоа што можам, што сум го научил од најдобрите тренери со кои сум работел. Значи, мислам дека доколку продолжиме вака, дека не може тоа да го очекуваме преку ноќ, меѓутоа во понатамо, во иднина, во наредните години би очекувале резултати. Так. Тука можеме за споредок да го земеме еден Исланд. Исланд пред неколку години не постоеше на фудбалската мапа, меѓутоа и тие тргнаа по овој пат, по оваа стратегија, па сега знаеме каде се. Така. Не мора Исланд, ево земете тука земите што ни се соседи, така. Например, Хрватска, Албанија, Србија, сега. Да, ево Албанија една беше многу далеку беше зад нас и по резултати, и по ранг листа на FIFA, меѓутоа ево годинава ки игра, ќе гледаме на европско првенство. Реков, без стратегија, без план не може да се постигне ништо. Почнато е да се прави таква стратегија, многу ми е мило и мислам дека ќе има резултати во иднина. Значи, ево, како што рече, Германија стана 2014-та светски шампион, стратегијата почнале да прават уште во 2001 година. Так, значи, во сите градови,
основале најталентираните дечиња, ги избрале тренерите да работат со нив за во 2014-та, 6 годишни дечиња избрале за во 2014-та веќе да станат светски шампиони. Така, откаде излегле и Озил и Марко Ројс, така, и на цела плејада се. Да, млади фудбалери. Значи, тоа е така. Така. Спомна дека твојот син се роди тука, а дали тој се покажува некој афинитет кон фудбалската топка? Се роди во Чешка, во Мост, поточно се роди, таму сега има 8 години, трето деление на школа, имам и керкичка мала, так. 3 години. Тренира тука, тренира во Еврофутбол Вардар, мојот братовчед Александар Толески, кој исто така има играно прва лига во Македонија, и дипломец завршено тип факултет, работи правилно, се труди. Борис нека е здрав и жив, па ќе видиме сега. Ќе ги достигне, може би, ќе ги надмине успеси да, дај Боже, на својот тат. Сега тука предлагам да нашиот разговор да го положиме на некој друго место, каде што ќе опфатиме теми од твоето детство, слободното време и се останат. Гоце Толески е роден на 5. мај 1977 година во Охрид и своето детство го поминува во семејната куќа во населбата Влашка Мала. Растејки на улиците во едно безгрижно детство, ги учев и првите чекори со фудбалската топка, вели Толески. За себе вели дека од секогаш знаел дека ќе биде фудбалер, иако на почетокот неговите родители биле против неговата ваква одлука. Сепак подоцна тие му биле најголемата поддршка во кариерата. Основно училиште завршува во Христо Зунов, а средно во Економското училиште. Во овој дел од разговорот со Толески разговаравме и за пријателите, за семејството, за сопругата Оливера, за улогата на родител на Борис и Софија, за слободното време, патувањата, желбите и идните планови. Ево се во првиот дел од нашиот разговор зборувавме за онаа професионална кариера со фудбалот. Сега во овој дел би разговарале за она како почна све кое Гоце Толески во приватен живот. Па е нешто околу тоа, роден си тука во Охрид, 77 година. 5 мај. Да, роден сум, да. Тоа што кажа, 5 мај, 6 на Ѓурѓов ден. 77 година. Поголемиот дел мојот живот го имам поминато тука во Охрид. Да кажам дека ми е најомилен град, можда и по долгогодишната кариера во странство, баш и поради тоа се одлучив да се вратам назад. Детството го поминав тука, во моето мало. Првите почетоци аматерски така ги направив во малото, каде што живеам, Влашка Мала, школото Христо Узунов, на игралиште, значи буквално тука бевме со другарчината, так, од малата, значи од сабајле до вечер. Паше до вечер, детски, безгрижни дена. Да. Каде за прв пат почнав да се запознавам со фудбалската игра. Так. Освен фудбалот, знаеме тоа што е време на безгрижно детство, на игри со другарите, како што кажа, од сабајле до вечер. Кои други игри вака ти се во тоа сеќавање останат ти? Па игравме, листе се. Тогаш немавме компјутери, немавме лаптопи, немавме мобилни телефони, значи, како што реков, од сабајле до вечер најдобар другар ни беше топката. Игравме и други игри, игравме сите спортови, игравме ракомет, игравме кошарка, одевме на плажа, пливавме, така. Посебно за време на летниот распуст, кога бевме послободни, кога немавме обврски во училиште, од сабајле до вечер игравме тие детски игри. Так. Што ти остана тоа во сеќавање од тој период? Предпоставам таа безгрижност, тоа е еден слободен период, каде што... Па, ми останало во сеќавање тоа што имавме слобода на движење како деца, значи можевме да одиме, родителите не се грижат за нас, и моментално врлина на оваа земја каде што живееме денес, Македонија, е таа слобода што имаме, значи не е како во големите градови каде децата се нонстоп со нивните родители, каде живеат во големи населби, каде живеат по големи автопати. Јас тоа го искусив, значи игравме тогаш
идовме сами на спортски центар тука, одевме во школите, игравме помеѓу школи. Значи, во сеќавање ми останало тоа и ми е мушне драго што и денес за моите деца е тоа денес така, слободно можат да се движат, не се случиле некои работи како што ги има во големите градови, кидлапирање или некои такви работи, не дај Боже. Значи, можда и тоа и ме вратило во Охрид да живеам и да го сакам овај град покрај другите работи што ги има убави. Така, како што кажа, си живел во голем број на градови, различни градови, но сепак Охрид е она што те влечело да се вратиш тука и да останеш. Да, за Охрид сум врзан некако и може би моментите кога се... Зашто и после откога завршив кариера во Чешка, посебно ми нудеа да останам таму, да продолжам да работам со фудбалот, меѓутоа може би тоа поврзаноста со Охрид ме вратила тука назад, убавините на Охрид. Така. Ги спомна и родителите, па би те запрашал како беше нивното воспитување, како тие дали нешто реагира кога ти им кажа дека ќе се определиш за фудбалот или ти дадоа поддршка? Па, сте реагира, не беа многу запознаени со фудбалот. Мислеа дека тоа е игра, нормално, родители како родители, знаеш, гледај го први школото, завршиш факултет, да имаш диплома или да научиш некој занает. Ама јас бев тврдоглав така, како дете многу. Многу сакав да играм, многу. Не мислев дека никој не може да ме одврати од тоа да играм фудбал, да продолжам со фудбалската кариера. Дури некојаш и ме мотивирале за други работи со фудбалот, велејќи дека ако не направам некои работи, ако не бидам одличен, например, на школа, дека ќе завршам со фудбал, дека нема да ме пуштаат да одам на фудбал и така. Иначе, во главно ми биле, после тоа, кога увидоа дека веќе професионално се занимавам со фудбал, дека ми биле стално поддршка. И не само во фудбалот, и општо во животот, како и сите родители посакаат најдоброто за своето дете. Да, ми биле огромна поддршка, како тука во Македонија, така и после во странство, во секој поглед. Така. Би те запрашал тука, како што ги спомнаве, училиштата, образованието. Предпоставам во Христо Узунов почна твоето образование. Да, основно училиште завршив во Христо Узунов. Ми е тука, живеам на чекор од училиштето. После, не знам зашто запишав економски средно училиште, завршив таму и покрај инсистирање на родителите да продолжам понатака, бев добар ученик, да се пофалам со тоа. Да се запишам, одлучив да продолжам со фудбалот, одлучив за тоа и така понатака продолжив. Потоа знаем дека е кариерата како се движеше. За другарите, те запрашал, ги спомнав од мало, сте играли нон-стоп. Дали траат тие другарства се уште од детството тие другарства? И колку ти се тие важни во твојот живот? Како не. Значи, тие другари сме живееле, во мало сме играле, братучеди. Дел од нив учеле со мене, значи цело време сме играле тука. Како не имаме, со некои сме изгубили контакти, со некои се уште контактираме. Братучет има еден кој бев мене разделни, втор братучет ми беше, сега живее во Германија. Стално и ден денес кога ќе се слушниме, се смее дека тој ме научил да играм фудбал, зашто бевме стварно неразделни. Колку толку татко му од таму ќе ни пуштеше некоја топка, некој дрес и така да не мотивира. Така, реков, со некој уште контактираме, со некој не, меѓутоа стално кога ќе се видиме, радо се подсеќаме на спомените од детството. Семејството, татко на две деца, синче и ќеркичка и сопругата. Нешто за тоа поглавје како? Да, сопругата Оливера се вика, дечината Борис и Софија. Борис има 8 години, Софија 3 години. Стално на прво место во мојот живот. Најважна работа во животот на еден човек е фамилијата. Стално исто поддршка во фудбалската кариера, максимална.
жена ми која го остави факултетот тука, па дури после враќањето од Чешка го заврши, ја запостави незината кариера, студираше на економски факултет во Скопје. Голема поддршка, цел живот, дечината, голем мотив за успех во кариерата, за успех во животот. Ево и Борис сега почна да тренира, како и претходно што напоменав, и тој веќе става обседнат со фудбал, зашто дома цело време се гледа фудбал. Дури има лечката Софија и таа води топка, да вика тато и јас ќе бидам фудбалер еден ден. Така да, све најдобро, све, како што кажав, фамилијата на место број еден во мојот живот. Но за тука да ја запрашал со оглед на ево си помелни со многу клубови, дали некој од нив ти е твој омилен или имаш може би некој твој клуб за кој навиваш? Во срцето ми има оставено клуб каде што сум поминал најдобро и каде клуб што е во моето срце и стално ќе останам, кој што викаат чесите слависта, тоа е, знаете, Славија Прага. Иначе од македонските клубови работнички, сум играл таму две шампионски титули, колку и да сакаш, имаш нешто што те врзува за тој клуб стално, која ќе огледам, сакам да победи. Годинава направи огромен успех, која го гледав баш, чувствував огромно задоволство која упоминаа Трабзон, значи беа на чекор до Евролигата. Од европските клубови Реал Мадрид, навивам за Реал Мадрид. Од стално сум навивал за Реал Мадрид и така ќе биде и понатака. Така. Со оглед на тоа што си можел да прошеташ низ разни градови, си пропатувал низ многу земји, претпоставам и со семејството, чести се патувањата. Дали слободното време го користиш за излезеш негде со нив да патуваш со семејството? Патувањата ли сте порано ми биле строго професионални и во врска со работата. Значи, сме патувале во... Скоро сум патувал во сите европски градови, сите поголеми и помали европски градови. Значи, од Дубај до Германија, во Шпанија, Италија. Меѓутоа, стално сме биле врзани с тие карантини, хотел, аеродром, стадион. Така да не сум имал можност да запознам, например, некоја културно-уметничка знаменитост што ја нудил. Знаменитост што ја нудил некој град. Меѓутоа сега, кога сум послободен, често патуваме со семејството и сакам да патувам, сакам. Секој човек мислам дека сака да патува и убаво да патуваш. Да се запознаеш со различни култури, да видиш како е во други земји. Често патувам во колку што можам сега во соседните држави, тука е Грција, Солун, така да. Што е со слободното време со оглед на тоа што ја го сега си ориентиран кон пренесување на твоето знање на младите генерации? Што е со слободното време? Се наоѓа ли слободно време за семејните обврски, па и за твој некој други обврски? Па, ли сте слободно време? Мислев дека исто, дека сега си дома, слободно време стално ќе најдиш. Традиција овде кајна знаете, знаеш, ги имаш, децата имаат баба, дедо, некојаш ќе да го искористиш тоа, така, за да си најдеш малце слободно време, ќе ги однесиш таму, бабата и дедото сакаат да ги видат стално децата. Ќе најдиш слободно време за дружба со другари, за играње мал фудбал пак. Така. Што ми било огромно задоволство стално. Така, шетање со децата стално, излегување во природа, возење велосипеди, дружење со фамилијата и така. Се уште е спортски начин на живот, со на тоа што ги спомна и овие се турнири во мал фудбал, кај што се... Да, учествуваме скоро на сите, во сите овде као близко на општината, во селата што се организираат, учествуваме сегде таму. Значи, тоа е едно дружење, супер. Еден начин на положување на веќе на твојата на спортски начин. Да, добро е и за начинот на живот, значи за исто се трудиме да наметниме и на дечинава да му наметниме здрава исхрана. Така.
фитнес и тоа. Господи, храната ви запрашал, дали го се важи за гурмани, која храна повеќе преферира со оглед на тоа што пак си поминал во Германија, во Чешка со едни такви кујни, или сепак онаа домашната останала, македонската? Преферирам македонска кујна и многу ми недостигала. Меѓутоа, како навлегував во професионалниот спорт, гледав дека тоа е штетно за тоа што го правам. И сум се едуцирал, сум учел нон-стоп, значи, и сум гледал како се понашале и што ни зборувале докторите во клубовите кај што сум играл. Можда кога сум се вратил, кога се вратив од Чешка, кога завршив со кариерата, се имав опуштено малце повеќе и тоа што рече, сум гурман, сакам да јадам, сакам од све да пробам. Меѓутоа сега како иде последно време, гледам дека тоа стварно ми смета и многу внимавам на исхраната, се трудам да ги следам најновите трендови. Ево, гледате и Джокович без таа исхрана можеше да стане светски шампион. Значи ги следам трендовите, се едуцирам нон-стоп, читам навечер колку што можам, многу ме интересира таа работа. Се трудам и на фамилијата моја, децата да готвиме здраво, да се храниме здраво, да понатака не би имале проблеми со кои се сретнав јас во мојата професионална кариера. Што на што те прави среќен сега овие години? На што си најповеќе горд? Дали тоа може би освојувањето титула со Славија Прага или тоа што беше прогласен за најдобар играч? Добро, тоа се попатни некои работи што ме направиле среќен. Не можам да речам дека не е тоа така. Значи, освојување титула, прогласување најдобар странец во Чешка, стварно големо задоволство. Успесите тука во Македонија, не би рекол дека тоа е она што ме направило најмногу среќен. Ме направило најмногу среќен, значи, раѓањето на моите дечиња, на двете дечиња, значи, животот со нив ме прави секојдневно среќен, уживањето со нив, би рекол, сладки маки, сварно е некогаш тешко и да стварно е некогаш тешко да ги заврши сите обврски со нив, меѓутоа пак ќе речам сладки маки се тие, секојдневното уживање, секојдневниот живот со нив ме прави стварно среќен. Тоа што ме прави посреќен него тие како што ќе кажам рече сладки маки, подобро чувството кога знаеш дека се завршени барем со некоја цел, така да кажам. Така е. Постои ли некоја неостварена желба во сега овие години? Па желба, секој човек има желби во животот. Секој човек се труди да напредува во животот, да има еден убав живот, еден пристоен живот. Желба на спортски план би рекол да видам Македонија на едно големо надпреварување, фудбалската репрезентација на европско, на светско, значи сме гледале ракомет, сме навивале за ракомет, сме навивале за кошарка, меѓутоа моја желба е од мојот спорт Македонија, така, од фудбалски да ја видиме едно големо надпреварување, што мислам дека ќе е неспоредливо со другите настани што се десиле на спортски план во Македонија. Животот да има, да сме здрави и живи, што би рекле по старите, најбитно, да сме духовно исполнати. Може би уште некој дете во иднина ќе видиме, ако даде Господ, така, сега, би имал желба. Сега. Би те запрашал, тука не очекува ево, за некој месец и Европското првенство, за кого год се ќе навива? Па, вака, немам некој посебно да би, можда за Чешка. Можда за Чешка, пошто играат таму мои соиграчи бивши, колку и да не, кога ги видиш на терен, се подсекаш на старите времења и стално сум, и денес сум во контакт со некој од нив, така да 100% ќе ми напишам некоја порака или на месенџер, се среќа, така, и ќе најувам за нив. Така. За крај, тука би те запрашал, инни планови твои на професионален план сега со академијата, со... За сега сме тука, човек никогаш не знае каде ќе е утре. Значи, сега тука работиме со академија. Јас кога работам се трудам стално да го дадам од себе најдоброто, така и го правам и сега и тоа. Можда понатака ќе видиме, можда напредо по тренерската кариера.
викам, никогаш не знаеш што ќе е утре. Да оставиме здравје Боже, шо викаат стари, неќе видиме. Така, здравје Боже, еден ден и во некој познав клуб на менеджерската функција. Ако даде Господ. Доце ми беше чест и задоволство на разговорот и посакувам се најдобро во твојата понатамошна кариера. Фала многу, фала ви на поканата, фала ви за издвоеното време. Ова беше приказната на познатиот охридски фудбалер Гоце Толески. Вам почитувани ви благодарам на вниманието и ве поканувам и следниот четврток во исто време да бидете со нас и да проследите нова приказна.